На распишаниот конкурс на Одборот за доделување на Петровденски награди на град Кочани, уредно до терминот предвиден за пријавување се пријави и нашето училиште Никола Карев за награда за посебно остварување меѓу двете празнувања. До крајниот рок биле поднесени неколку барања за оваа награда и за наградата за животно дело. По ова комисијата ги разгледува пристигнатите предлози и донесува одлука на наредната седница, која се одржала вчера, за да ги разгледа барањата и да донесе одлука за добивање на наградата, истакна директорот на училиштето и додаде. Она што реагирам е одлуката на одборот за доделување на награди, бидејќи како може предлог даден од член на одборот со кревање на два прста, без писмено образложение поднесено преку архивата на Собранието на општина Кочани да биде прифатено и истиот предлог да ја добие конечната одлука од одборот, кој да споменам не работел во полн состав. Јавно се прашувам, зошто е распишан конкурсот и зошто се конкурира на истиот во дадениот временски период? Зарем поднесените барања на поединци и установи со постигнати резултати во работењето не се доволни предизвик за членовите на одборот, па се бара дополнителни предлози со кревање на рака без образложение? На пресконференцијата директорот Андов прашува дали не е девалвирана наградата на општината за посебни постигнувања во изминатава година меѓу две празнувања. Зошто се дава можност на граѓаните и установите преку повик да поднесуваат своји предлози, кога одборот сам предлага и сам одлучува?